Според новите правила кои ги разгледуваше на својата денешна подготвителна седница Регулаторната комисија за енергетика, ЕВН ќе има право да купува електрична енергија на така наречените пазари ден однапред и во текот на денот во регионот, а веруваме во скоро време и на берзата што ќе се формира во Република Македонија, изјави претседателот на Регулаторната комисија за енергетика Марко Бислимовски. Тој нагласи дека целта на овие правила е да се оптимизираат трошоците за набавка на електрична енергија за загуби, а со тоа да се намали и притисокот врз цената на струјата за крајните потрошувачи. Со новиот закон за енергетика се предвидува и со овие правила, доколку ЕВН во реално време набави повеќе количина на електрична енергија за загуби, да може да ги продаде, со што се отвара уште еден чекор за намалување на трошоците за загуби на електрична енергија. Регулаторната комисија за енергетика денеска разгледуваше и две барања за лиценци за производство на електрична енергија од фотоволтаични системи, кои нема да користат повластени тарифи и по пазарна цена ќе ја продаваат струјата на слободниот пазар на електрична енергија, појаснија од Регулаторната комисија за енергетика, дополнувајќи дека еден од барателите на лиценцата е Окта, која ќе гради фотоволтаична електрана на покривот на фабриката Единство во Струмица. Окта имала лиценца за снабдување со електрична енергија, па така произведената електрична енергија ќе ја продава на снабдувачот со електрична енергија, а потоа тој ќе ја продава на Единство, прецизира Бислимовски.